Овчарите не се офајдеа овој Великден, цената на јагнешкото пониска и од божикната. Трговците им ги земаа по цена од 110 денари за килограм жива мера. Сточарите во Штипско разочарани, велат дека конкуренцијата го прави своето и дека цената под 140 денари за килограм жива мера е неприфатлива за нив. Па видите, сега зависи, сега оно стварно не е добро, меѓу тоа зависи према условите, види има голема конкуренција, да речеме сега на извоз на јагне, да речеме има од страна на Руманија, Бугарите имате и така имат конкуренција. Затоа и цената е, мислам, малку пониска во споредба со наредната година. Ако имате своја храна, може да се погледне. Меѓутоа, ако се купува, да се да купите, да речеме, храна за стока, да почнеме од, да речеме, од детелина, јашмени во оно, многу тешко се покриват. Односно и треба, ако се плати, да речеме, работна рака, ако се плати, работна рака е доста скапа сега моментално и така да не се покриват, али мора од нешто да се живее. Моментално треба негде околу 140 до 145 денари да биде прифатлива, значи да можете сточарите да се покријат со таа цена. Сепак, јагнешкото месо не достигаше во месарниците? Па не е скапо, тие што чуват тамо, они знаат како е. Зимото беше многу јако, ладно беше, стоката сакаше јадење, треба да ги ранат и не е скапо. Не е скапо. Таа работа одговорна и од сабајле до вечер. Нешто попуштили цените, поскромно е. Скромно е. Едно кило, две да си земеш, супер е. Скапо е како не е скапо. Долготрајната криза во сточарството се одрази со намалување на стадата овци. Субвенции нема, што дополнително им ја отежнува работата. Во Штипско за овој Великден се извезе околу 20.000 јагниња, за Божик 2.000. Од годините порано за двата празника во Штипско се извезува до 30% повеќе јагниња, велат од Штипското здружение на сточари.